Нервозните луѓе лошо зборуваат, лошо изгледаат, лошо одат. Во нивно присуство секој се чувствува непријатно. Колку човек има посмирен ум, толку е посилен, рекол Марко Аурелие. Имајте го ова на ум кога ќе добиете напад на бес. Не е машки да бидеш бесен. Тешкотиите го откриваат човековиот карактер, рекол Епиктет. Кроткост и цивилизираност е човечка особина на права машкост. Правиот маш не одстапува место на лутината и незадоволството. Тој поседува сила, храброст и издржливост, за разлика од оној кој се лути и жали. Некои сметат дека бесот и лутината се знак на снага, а всушност тоа е само знак на несигурност и знак на слаба личност. Бесот е замка како луѓето би го виделе вашето право лице кога сте слаби на одредена ситуација. Силен е оној кој има контрола врз своите емоции. Треба да ја отфрлиме нервозата и стресот за работи на кои не можеме да влијаеме. Така само трошиме време и здравје на работи кои се надвор од наша контрола. Да бидеме рационални, да бидеме самосвесни за да можеме да разликуваме што може да промениме и што не можеме во одредена прилика. Например, ако се нервираме заради тоа што некој касни или дали ни касни возот, автобусот, нема да промениме тоа да се смени. Во такви моменти фокусот да го ставиме на нешто кое ќе ни служи. Сите ние се соочуваме со потешкоти, а начинот на кој ќе им пристапиме кажува за нас какви сме како луѓе. Дали ќе ги гледаме како прилика нешто да научиме и да станеме посилни, или ќе станеме исфрустрирани. Добро е да се контролираат емоциите. Така полесно се решава секој проблем на кој ќе наидеме. Важно е да работиме на себе, да не му дозволиме на гневот да ни ги наруши односите со другите, да ги контролираме нашите емоции, да се соочиме со нив. Ако не работиме на контролата на бесот, може да ни го исполни животот со работи кои не носат во пропаст. Затоа свесно кажете му не на бесот, затоа што не ви служи. Има многу начини да ја смириме нашата нервоза. Јас во тешки моменти разговарам со мојата најблиска пријателка. Разговорот ми помага да ги погледнам работите од друга перспектива, да ме насмее и да ми помогне да се ослободам од стресот. Некои водат дневник, некои трчат, некои возат велосипед и така натака. Јас го користам дишењето како алатка за смирување на телото и умот. После 5 длабоки вдишувања и издишувања, мојот ум е посмирен. Меѓутоа, за да делува оваа техника, треба секојдневно да ја применуваме наутро, за да ни користи кога сме нервозни. Сите ние имаме заборавено правилно да дишеме. Докажано е дека медитацијата и другите типови вежби за дишење имаат абсолютно влијание на мозокот и нервниот систем. Има моменти кога не сакам никого да замарам со моите проблеми. Тогаш ги запишувам на книга, а со тоа и она што ме мачи излегло од мене, и така се чувствувам подобро. Оваа метода многу пати ми помогнала во моменти кога сум била на раб да постапам погрешно. Секојдневно пиење на чаеви и смируваат и допренесуваат за подобро здравје. Барајте поводи често да се смеете. Смеењето го смирува умот и ја разнежнува душата. Вие одлучувате каков ќе биде вашиот ден врз основа на тоа како го започнувате. Вашата насмевка нека биде ваш најубав заштитен знак. Вашата насмевка ќе ви даде самодоверба и шарм. Секогаш изгледајте добро и посветете го вашето утро на средување, затоа што тоа е најбрзиот пат до среќа и самодоверба. Животот е лекција која секојдневно ја учиме и доживотно ќе ја учиме. Сите сме различни и сите сме добри на свој начин. Сами си го одбираме патот по кој ќе одиме. Одбери пат кој ќе те води до мир, спокојство, разбирање, толеранција и соживот со сите околу тебе.
Сите сме различни и сите сме добри на свој начин.